Послушај ја оваа неверојатна приказна. Се работи за саудискиот милијардер Сулејман ибн Абдулазиз ер-Раџихи, човек со големо богатство, но и со огромна вера, скромност и богобојазливост. Еднаш одлучил да посади големи полиња со разни овошја и зеленчук, но имал еден услов: сѐ да биде органско, без никакви хемикалии. Инженерите го предупредија: „Шејху, ако не прскаме со хемикалии, штетните организми ќе уништат сѐ.“ Но тој бил цврст во својата одлука и им рекол: „Не. Јас му ветив на народот дека ќе произведувам и ќе им продавам здрава органска храна. Ако го направиме спротивното, тоа ќе биде лажење, а лажењето е грев.“ Инженерите го послушале. По неколку недели, кога ги провериле полињата, виделе чудо. Се појавил нов вид организми кои ги изеле сите штетници. И зеленчукот останал здрав, чист и недопрен. Субханаллах. Аллах го заштити неговиот труд и го награди за искреноста. Пратеникот, салаллаху алејхи ве селлем, рекол: „Кај Аллах на судниот ден најомразен човек ќе биде лицемерот, кој на едни говорел едно, а на други друго.“ Бухари, Муслим и Ебу Давуд. И во друг хадис вели: „Бидете искрени, бидејќи искреноста води кон добро, а доброто навистина води кон џеннет. Сѐ додека човекот е искрен, Аллах ќе го запише како искрен. А чувајте се од лагата, бидејќи лагата води кон грешка, а грешката води кон џехеннем.“ Бухари, Муслим. Затоа биди искрен во сѐ, и Аллах ќе те награди на начин што најмалку го очекуваш. Запрати ме и остави лајк за повеќе вакви инспиративни исламски видеа што го јачаат иманот и срцето.